Добро утро, почитувани слушатели на Радио Лидер FM 107,4. Уште едно утро со Златев. Ово утро мој гостин е Антонио Милошовски, долгогодишен политичар, пратеник во Собранието на Република Македонија и човек кој е добар познавач на меѓународните политички прилики, она нели што се случува со Бугарија. Милошовски, започето, како гледате на ова што го прави Ковачевски, сите овие дипломатски средби со неговиот бугарски колега? Дали веќе има решение кое нас не ни го кажуваат? Па, мислам дека треба да бидеме предпазливи. Постои сомнеш, скепса, недоверба кај јавноста. Зошто постои? Сметам дека е оправдана таа недоверба на јавноста кон владата, затоа што само пред 3 години ги имавме изјавите на претходниот премиер Заев, кој што тврдеше дека Бојко Борисов му е близок како брат, дека има постигнато одличен договор, дека сите проблеми се решени меѓу Македонија и Бугарија, дека нема веќе блокади и решени се сите спорови со соседите. За 3 години потоа, денес да видиме дека имаме многу повеќе проблеми помеѓу Македонија и Бугарија од тоа што сме имале пред 10 години, например. И затоа сметам дека овие настапи, паради и средби кои што ги има сегашниот премиер Ковачевски со неговиот бугарски колега се само нова форма, а суштината е иста. Зошто според мене суштината е иста? Ќе кажам еден пример. Зошто сметам дека кај бугарската страна нема поместување од нивната суштинска декларација на Бугарското народно собрание. Показател е непотпишувањето на договорот помеѓу Македонија и Фронтекс, Европската агенција за помагање за обезбедување на граници, миграција и бегалци. Македонија се уште го немаат подпишано овој договор, иако подпис на тој договор имаат ставено сите други земји членки на ЕУ, освен Бугарија, затоа што и е спорна клаузулата за јазикот. Хрватска си има подпишано. Самото тоа со Фронтекс говори дека тоа со Фронтекс говори дека кај Бугарија нема поместување. Не само што нема поместување, туку си остануваат на својата позиција. И сега Бугарија одлучи да смени тактика, и таа тактика е добриот премиер Кирил Петков и строгиот председател Румен Радев, добриот и лошиот дипломат, полицаец или што и да е, а Македонија, за жал, владата влезе во таа тактика. Милошовски, вие како министер за надворешни работи се обидовте да направите едно така, прилично да воспоставите добри односи со Бугарија, ако не се лажам, еднаш дури проговоривте на бугарски. Зошто и тогаш нели заглави целата ситуација, или дали тогаш воопшто имаше проблем од вакви размери, или овој проблем дојде само поради преспанскиот договор, каде што бугарите буквално се полакомија, па еве и ние да добиеме нешто како и грците. Македонско-бугарските односи од 1999 година до 2016 би рекол година беа прилично понормални од ова што се денес. Да, имаше некои недоразбирања, но тие недоразбирања никогаш не влијаеле на политичката комуникација, на трговските односи, на дипломатската соработка на меѓународно ниво во регионални институции или било каде да е на друго место. Никогаш ние не сме имале проблеми од Бугарија со бугарски дипломатски ноти во Обединетите нации. Никогаш не сме имале проблеми од Бугарија по однос на интеграцијата во ЕУ. Проблемите почнаа после подпишувањето на Преспанскиот договор и се сеќавате една изјава даде тогашниот премиер Заев дека му благодари многу на премиерот Борисов што и тој бил вклучен во помагањето, олеснувањето и моделирањето на Преспанскиот договор. Ова изјава самата говори дека официјална Софија и официјална Атина биле во добра координација за Преспанскиот договор, а Заев го подпишал само за да остане на власт. И она што не беше земено како концесија со Преспанскиот договор, сега нарете втора тура. Значи вие не се соочувавте со вакви ситуации како што денес се жали Димитров, нели, еден од наследниците на таа функција, министер за надворешни работи, кој сега некако ми делува како некаков пишман аџија, го следам изминативе денови.
многу наликува на Антонио Милошовски кога беше министер со тие ставови во однос на заштитата на македонските интереси, но некако тоа доаѓа откако се случи. Мислам дека Димитров може да има грижа на совеста, но веќе е касно да имате грижа на совест кога тој со негов подпис верификува еден документ во кој што стои фразата заедничка историја. Ние на Комисијата за надворешна политика во јули 2017 година, каде што присуствуваа и Зоран Заев и Виктор Димовски, тогаш како државен секретар во МНР, и му кажавме, имавме 5 забелешки. Прво, дека договорот е асиметричен. Второ, дека добро е договорот ако е за добрососедство, да се спомне експлицитно македонскиот народ и соработката со бугарскиот народ, да се спомне македонскиот јазик и почитувањето на бугарскиот јазик, да се спомне почитувањето за човековите права. И како реагираше тогаш Никола Димитров? Тогаш Никола Димитров, Виктор Димовски, Зоран Заев, кога одеа во Софија на клучните средби, него земаа во нивниот тим Маријан Ѓорчев, кој што беше ополномоштен амбасадор од државата Македонија, само за да склучат договор кој што нема да ги инкорпорира забелешките на опозицијата. Тогаш Никола Димитров беше целосно, се сеќавате на една фотографија Никола Димитров и Зоран Заев на ранчот во Струмица, каде што возеа квадрицикли и изјавија дека се на иста линија. И веројатно на Никола Димитров позицијата, функцијата, можеби и други привилегии кои што му беа понудени, му беа побитни од принципите на кои што ние укажувавме. Сега говори гласно за некои забелешки, но мислам дека е доцна. Не е лошо што го говори тоа. Тоа дополнително нас ни потврдува тезата дека оваа влада внатре во себе е фрагментирана и ја држат само заедничките лични интереси на луѓето кои што се главни. Односно корупцијата, да бидеме по клиентелизмот, корупцијата, повластиците. Ќе обзнанам еден случај. Имаше пред неколку години, ако се сеќаваме сите, еден скандал во кој практично керката на Никола Димитров доби стипендија од Министерството за образование да студира во странство, неколку десетици илјади евра, мислам дека беше стипендијата. Потписник на стипендијата беше сопругата на Бојан Маричич, Маринела Тушева Маричич, која пак подоцна стана дојде односно на една раководна позиција во Министерството за надворешни работи на Никола Димитров. Значи прво потпише керка му да добие стипендија од многу пари за да студира во Холандија, каде што практично и живее, затоа што Димитров претходно нели живееше во Холандија пред да дојде овде. И откако ја потпише таа стипендија, сопругата на Маричич доби функција во Министерството за надворешни работи. Ако гледаме вака една ретроспектива, сваќаме дека всушност тие фамилиарни односи меѓу себе си ги регулирале цело време. Еден затворен круг на клиентелизам кој што бил лепакот за оваа селотеп коалиција да биде да се чува, како да кажам, да се одржи на власт. И точно тоа, уште поспорно во тој дел на доделување на стипендија беше што комисијата за доделување на стипендии беше формирана во еден ден. Председател на комисијата беше сопругата на министерот Маричич и комисијата во истиот ден кога беше формирана, во истиот ден го разгледала и го одобрила барањето за стипендија на ќерката на министерот Димитров. Така што тоа е една невидена експедитивност на државната администрација кога станува збор за колега од влада и мислам дека е судир на интерес. Обичните смртници со недели, со месеци чекаме извод од матична книга на родените, а камоли нешто вака. И затоа моето мислење е дека Никола Димитров направи сериозни пропусти. Само за да добие функција, што му беше желба многу одамна, и тоа не е спорно, секој може да има амбиција, но само заради задоволувањето на таа амбиција тој прифати да го потпише Преспанскиот договор, верувајќи дека после тоа ќе добие уште некоја повисока функција и прифати тој да биде вајарот на македонско-бугарскиот договор, кој што договор за добрососедство во изминативе 3 години стана договор за поголеми тензии. Македонија и Бугарија денес имаат највисоко ниво на недоверба, на недоразбирања,
на немање соработка, на сомнеш од едното кон другото општество, стереотипи и слично, што мислам дека воопшто не ја постигнува целта. Напротив, нас ни отвара уште еден политички или дипломатски фронт за кој што трошиме ресурси кои во нормални услови би ги трошиле попродуктивно. Милошовски, јас и вие ова интервју го договоривме уште минатата недела. Не бев свесен се до овој момент дека јас денес ќе разговарам со еден од најбогатите македонци. Се додека не го видов вчера Драги Рашковски како даде изјава дека од мекиците и од крштевките и од родендените на неговите две деца тој заработил толку многу пари, 30.000 евра за куќа, 500.000 евра за гаранција и така натаму. Вие за разлика од Рашковски сте малку помногу детен, имате 5 деца. Најстарото колку години ви е? 14 години, најмалиот година и пол. Година и пол, можам да замислам колку мекици, родендени и крштевки се направиле. До сега вие сигурно имате доволно пари да го купите Balkan Energy Group и да го средите за топлувањето во Скопје. А со Владко Ѓорчев, ако се споите, он има 4, можете да го купите и електростопанство на Македонија. Јас ја гледав таа изјава на Рашковски, поранешниот генерален секретар на влада и добар другар на Зоран Заев. И да, навистина би требало да се човекот да ги каже барем рецептите за мекици, крштевки, родендени и слично. Кои гости да ги викнеме? Кои гости се по издашни, кои се така по да речам дарежливи. Но во секој случај она што иритира е начинот на кој што еден висок функционер досегашен на оваа влада и близок другар на владените министри и на луѓето од СДСМ ја иритира јавноста со својата ароганција, со својата надменост и на некој начин ги девалвира дури и самите новинари кои што сакаат да му постават некои прашања, а мојата дилема е како воопшто можат да му поставуваат прашања кога човекот официјално се води дека треба да биде во домашен притвор. Тоа значи дека полиција треба да го донесе? Тоа значи дека тој треба да биде од домот каде што живее, да биде спроведен до судот и потоа од судот да биде спроведен дома. Не би имал време за посебни изјави, пресконференција или нешто слично, но гледаме дека има двојни... Милијана Киевски секогаш го носеа кога беше во домашен притвор од задниот влез и ние не можевме никогаш да му земеме него изјава, нели? Така би требало да е процедурата по протокол на самиот суд и на истражните органи, но се гледа дека има двојни аршини. Милијана Киевски го спомнавте, гледаме дека во една прилично незавидна состојба, со скршена нога, со повреди, со како да кажам, ситуација која што не би ја посакал никој да се најде, но може да се случи. Го влечкаат по судови и порочишта, не сме да даде ни изјава ни нешто друго, а Рашковски од друга страна дава изјави и се мајтапи, буквално се мајтапи со целата јавност. Зарем мислите дека Рашковски верува, мисли дека некој ќе му поверува на она што го зборува, дека нели од мекици, од крштевки ги заработил сите тие пари, или на еден начин ни се исмева на сите нас кои едноставно говориме и ја гледаме неговата корупција и тоа што го прави. Јас не сметам дека Рашковски му е целта некој да му поверува, но сметам дека во позадина на овие процеси каде што власта беше доведена до зид да мора да отпочне процеси за функционери кои што беа блиски на фамилијата на власт, позадински успеваат да направат една добра координација на адвокатите на оние кои што се наоѓаат на суд, на обвинителите кои што можат да дадат добар совет, на оние кои определуваат или не определуваат домашен притвор, се со цел на крајот овој процес да што поповолно да заврши за човекот на кого што се однесува, а пример за тоа беше поранешниот градоначалник на Ново село, исто така другар на Заев, познатиот Боро Малборо, кој што беше вклучен во организирање на шверц со цигари, за на крајот делото од самото обвинителство да биде преквалификувано од организирање шверц со цигари во обид
за шверц и веднаш веќе паѓа надолу наместо можната санкција. 12 години ќе одговарате нешто ситно. Да, доби 2 години, од тие 2 години потоа доби некое помилување и за 18 месеци се заврши работата, така што мислам дека сето ова е добро координирано на неколку нивоа во рамките на СДСМ, во рамките на владата и со инсталациите на власта во обвинителството и во судовите. Мислите дека Рашковски нема да легне зад решетки? Не би преюдицирал, но моето мислење е дека доколку оваа власт продолжи во следниот период да ги има главните полуги во судовите и во обвинителството, очекувам да добие олеснување на целиот процес кој што за него би завршил на најповолен можен начин. Ајде да отиде во затвор, може да држи кафич како што држеше Зоран Кичевец. Па ете, тој случај беше исто еклатантен и не само тоа, наводното отслужување на затворска казна, на крајот видовме дека е манипулација со самата сообраќајна несреќа која што се случи на стража, каде што човекот веројатно превезуваше некои луѓе или музичари за Белград. Се случи дури загинување, жртва на еден човек претекнувајќи на полна линија, за на крајот сето тоа да заврши со условна осуда од 6 месеци, што е за таков сообраќаен деликт, за затворени кој што би требало да биде во затвор, тоа е навистина отежнителна околности, би требало да има многу повисока санкција, но очигледно е дека луѓето кои што знаат многу непријатни детали за начинот на функционирање на СДСМ, на Зоран Заев и на групата околу него најблиски соработници, судството, обвинителството, па и дел од провладините медиуми имаат посебен третман и тие им се помага во нивните процеси. Кога сме кај провладините медиуми во однос на Драги Рашковски, тие не беа многу млаки, мора да признаеме. Ние ја почнавме точно е, таа расветлувањето на тоа кој е Драги Рашковски со оној случај Леонардо, јас и колегата Горан Момировски. Потоа некако се приклучија и овие од провладините медиуми, видовме една ситуација во која многу беа критички со него и некои велеа дека се работи за еден конфликт унутар СДСМ, каде што едно крило на Радмила Шекеринска буквално ги гореше медиумски овие најблиски соработници на Зоран Заев. И тоа е можно. И тоа е можно ако видите и со самиот состав во новата влада, ќе видите дека четворица од 6 носители на кандидатските листи за пратеници веќе не се дел од владата. Тоа го вклучува и Зоран Заев од причина што се случи изборниот дебакл на локалните избори. Да, но претходно беа изгорени луѓето на Шекеринска. Но ги вклучува исто така, веќе тука не е Билалка Сами, кој што беше носител на листата на СДСМ во шеска, не е Радмила Шекеринска, кој што беше носител во петка. Па каков е легитимитетот на оваа влада, ако оние кои биле носители на листи ја донеле она што СДСМ го нарекува нели победа на претходните избори, ако не беше нели победа, сите релевантни фактори го кажуваат тоа ако се земат математиките, но доколку еве сите тие кои ја донеле победата на СДСМ сега не се во таа влада и не се во таа владеачка коалиција, кој е легитимитетот на овој, како се викаше, Димитар Ковачевски воопшто да владее со нашата земја? Јас мислам дека спорен е неговиот легитимитет, многу тенок, легалитет има, но легитимитетот е спорно прашање, затоа што Шекеринска, Димитров и Билалка Сами не само што не се дел од владеачката веќе извршна постава, туку сите тројца на свој начин укажуваат дека власта се движи во погрешна насока, дека не ја примиле како што треба добро пораката од граѓаните и затоа сметам дека легитимитетот е спорен. Да, она што може нели да се види од таа позиција во однос на легитимитетот, се чини дека ВМРО-ДПМН на последните локални избори вашата партија освои помалку или повеќе некој сличен резултат од претходните избори, но тоа значи една огромна победа. Дали сметате дека во овој момент гласачкото тело на ВМРО-ДПМН е бетонирано на оние 400.000 од прилика или
очекувате да оди целата ситуација нагоре? Затоа што доколку остане вака, без сериозен партнер од албанска страна, да не кажам без дуи затоа што другиве некако ми се несериозни, многу тешко дека ќе направите идната влада. Според мене се гледа прво гласачите дека има недоверба кон актуелната власт. Тоа е првиот момент. Вториот момент е актуелната политичка, економска и социјална состојба во државата, која што е можеби најлоша од 93-4 година наваму, кога чекавме во редици за бензин. Сега се чека за поевтина струја или за поевтино гориво или за поевтини прехранбени производи, но сето тоа изгледа е невозможно при ваква инфлација. И ваквите состојби опозицијата мислам дека може добро да ги искористи, но само под услов доколку понуди добри кадровски решенија. Од лукративни причини, дали сметате дека е и добро што ВМРО-ДПМН не формираше ново парламентарно мнозинство, затоа што во таа ситуација со сите овие горливи прашања сега ќе се справувавте вие. Товарот ќе беше на вас, немаше да биде на некој си тамо. Мислам дека можеше да тоа ќе беше голем товар за ВМРО-ДПМН и можеби дополнителна задача и обврска со која што ќе моравме да се носиме, но според мене за државата ќе беше подобро. Затоа што ВМРО-ДПМН е во овој момент по однос на економијата, на енергетиката, концептот за финанси и капитални инвестиции има многу подобра програма и подобар човечки потенцијал и тим за да може на државата да ја помогне на подобар начин. Секој месец со власт на ВМРО-ДПМН, доколку формиравме влада, ќе имаше подобри показатели во економскиот и енергетскиот дел, нема да одеше лесно, но секој месец имавме подобрување, а од друга страна секој месец со власт на СДСМ и ваква влада без легитимитет и без добар финансиски, економски, енергетски тим, мислам дека ситуацијата ќе се влошува за граѓаните и за стопанството особено. Милошевски, дали ја проследивте оваа фамозна изјава на Славјанка, која уште Славјанка Петровска, новата министерка за одбрана, која за малку не се качи во тенк и не тргна кон Москва, па да повтори нешто што не му успеало ниту на Джингис Кан, ниту на Наполеон Бонапарта, а бога ми ни на Хитлер, па еве да го повтори, нели, Славјанка Петровска, нашата министерка. Моje мислење е дека како министер за одбрана, ако и е нова областа, подобро е да чита изјави наместо да го кажува тоа што го мисли. Подобро е за неа и подобро е за државата, бидејќи се работи вистина за чувствително министерство и не е воопшто срамота, тоа го прават и посериозни држави и посериозни политичари, доколку тие кои што ја знаат добро материјата, која што новата министерка очигледно дека не ја владее, и направат еден концепт и да се даде една постерилна, поконвенционална изјава. Да се даде една поконвенционална изјава која што во случајов би била од прилика дека да, Македонија е членка на НАТО и има обврска кон секоја друга земја членка на НАТО според членот 5 да помогне при безбедносни прашања или нам да ни биде помогнато во обратен случај, но Украина не е членка на НАТО, ние се залагаме нивниот територијален интегритет да биде зачуван, тоа е правило според Обединетите нации, но да се изјави дека сме спремни да испраќаме војници во Украина, мислам дека тоа не го изјавуваат ниту Британија, ниту Хрватска, ниту Германија, па ниту Америка. Да. И самиот председател Бајден кажа дека ќе помогне со оружје и ќе поведе санкции за Русија. Да, но не би испраќале војници на територијата на Украина. Не може од конзервите тие од Југославија што се оставени да им пратиме, затоа што очигледно тоа е се што имаме во нашата армија. Украина инаку, да ги подсетиме слушателите, беше една од ретките земји која и помогна на Македонија во оној конфликт во 2001 година. Така, треба да има реципроцитет и треба да го почитуваме територијалниот интегритет на Украина, но тоа не значи дека треба ние да влегуваме во војна. Украинците не влегува во војна ниту со УЧК, ниту со никој, едноставно ни помогнаа нас со оружје. За таква помош
окей, ама сега ние да влегуваме, да праќаме војници, тие малку што ги имаме. Мислам дека кај министерката Славјанка Петровска може би постоело во тој момент и чувство на преголема возбуда од самото тоа што таа е министерка за одбрана и може би тоа ги надминувало незините очекувања претходно и сакала да се истакне на некој начин со изјавата која што за жал стана премногу популарна, но во негативна конотација. Мислам дека дури колеги незини од земји членки на НАТО, на Италија, на Луксембург, на Белгија, на Франција се чуделе на една ваква непромислена изјава. Од друга страна, Русија ни одговори на ниво на амбасада. Немаше ни од МНР нивна реакција, обично знаете. Они, кога има вакви од некоја земја, условно кажано, за нив се провокации, нели, одговараат преку МНР. Портпаролот Захарова или некој други, да. Сега само амбасада во Скопје на толку ниско ниво ја спуштија работа као градоначалник на Чешинова облешава да ја дава изјава, а не министер за одбрана. Па веројатно тоа А може би тоа е нивото на Славјанка. Веројатно и тоа говори за нивното разбирање на состојбата во која што била министерката кога ја давала изјавата, но пак ќе повторам, не е добро за неа лично како политичар, а и не звучи сериозно за нас како држава, ако ние се обидуваме со една изјава да бидеме поголеми папи од папата. Добро е како земја членка НАТО да си ги исполнуваме нашите обврски, да се консултираме на дискретен начин, но не мора да се истрчува со такви изјави кои ќе наидуваат на подсмев. Мене се уште не ми е јасно, вие сте биле на прилично високи државни функции, но имате и богата професионална кариера. Сте студирале по Германија, сте биле активни во многу меѓународни организации, сте биле пратеник, сте биле портпарол на ВМРО, ДПМН и така натаму, во одреден стадиум од животот сте дошли до тоа да бидете министер во влада. Славјанка Петровска пред да стане министер во влада беше од оваа истава влада партиски вработена во МВР, претходно немала никакво работно искуство и сега ни станува министер за одбрана. Тоа значи дека, да им посочиме на гледачите, доколку вие сте дел од една политичка партија 4 години одработувате за неа од нула, од никој и ништо, можете да станете министер. Тоа е чудна, знаете, чудни животни траектории се ова, и за неа па и за Љупчо Николовски. Пред Љупчо Николовски да работи, да биде министер за земјоделие, нели, во првата влада на СДСМ, бил само генерален секретар на СДСМ и нема никаква ниту професионална, ниту научна, никаква кариера. И наеднаш од нигде станувате министер вие. Јас го забележав тоа за време на консултациите кои што ги имаше Ковачевски со потенцијални кандидати за составот на нова влада, односно тој разговараше само за луѓе кои што би ги пополниле ресорите од СДСМ, после оставките на некои од челните луѓе на СДСМ, и она што преку медиумите можеше да се забележи, кредибилни медиуми, а и во собраниските кулуари, дека како мандатар Ковачевски бил одбиен од најмалку 4 или 5 можни кандидати за различни министерски позиции. Што значи тоа? Тоа значи дека веројатно разговарал со посериозни луѓе, од посериозен тип, со подобро портфолио, но тие луѓе кои што се посериозни, имаат подобар интегритет, ја прават проценката дека оваа влада не ја движи државата во добра насока. Имаме неофицијално да открием дека Гордан Георгиев, кој инаку прилично политиколог, професионалец, нели, во таа област, го одбил Ковачевски да биде министер. Па не знам точно за кои имења, но очигледно е дека посериозни луѓе одбиле да бидат од посериозните луѓе, единствено Тупанчевски е оној кој прифатил професорот од правниот факултет. Да, него го познавам од правниот факултет, но сакав, поентата ми беше откажувањето на посериозните луѓе да прифатат да бидат дел од извршната власт за која што народот има мислење дека не ја движи државата во добра насока, дава простор на оние кои што не се надевале дека ќе бидат министри да влетаат во игра и мандатарот кој што го бркаат рокови
за да ја состави владата, кога ќе види дека посериозните кандидати му откажуваат, мора да вклучи луѓе од задните редови за да може да ја пополни целата. Ковачевски изјави дека Зоран Заев не му се вмешал во изборот на министри, но еве, ако не му се мешал, како ги избра Лјупчо Николовски и Славјанка, мене до овој момент се уште не ми е јасно. Ако не му се мешал Заев, како ги одбра токму нив? Веројатно, еве, јас имам видено во СДСМ има таква комисија за безбедност, има таму и сериозни луѓе, не се сите вакви можел да одбере и од партиските тела некои кои се подобри. Овие ми делуваат како да се директен избор на Зоран Заев, зарем не мислите така? Мислам дека најмалку тројца од кандидатите, Лјупчо Николовски, Оливер Спасовски, Славјанка Петровска, дека се директен личен избор на Зоран Заев, со тоа што од претходните парламентарни избори Оливер Спасовски и Лјупчо Николовски беа тие кои што претрпеа порази во нивните изборни единици. И сега се поставува прашањето зошто не би бил Никола Димитров ако им донел победа во првата изборна единица, а би бил Оливер Спасовски кој што претрпел пораз во изборната единица 2 и дополнително поразот во Куманово кој што веројатно лично го доживеа непријатно, но се гледа дека Заев имал удел, сериозен удел во формирањето на власта и не само тоа и во пишувањето на програмата. Еден од приоритетите на новиот премиер Димитар Ковачевски, за жал приоритет, е напишан приоритетот за легализирање на бизнисот, трговијата, продажбата, производството на марихуана. Трајче Заев лајт. Сега се гледа дека јас се сеќавам Венко Филипче ретко кога останувал до полноќ на Комисијата за здравство, но кога дојде предлог законот за легализација на бизнисот со марихуана во државата, Венко Филипче 2-3 вечери остануваше по цел ден во собрание. Ние одевме со филибастеринг за да не помине тој предлог, но очигледно е, знаеме колка беше блискоста на Венко со Вице Заев, со Зоран Заев, со сите негови пријатели и фамилијата, и гледаме дека Ковачевски истото тоа го става како приоритет. Тоа значи дека и дел од програмата што ја пишувал Ковачевски се совпаѓа со личните и бизнис приоритети на фамилијата Заев. На фамилијата Заев. Да, ова не го знаев за еден од приоритетите на владата. Да. Сега ќе ни простат и слушателите. Не може да бидам толку информиран. Ние пред 2 дена дознавме кој е воопшто човеков кој ќе биде премиер, па камоли да ја проанализираме неговата програма. Она што исто така е чудно во овој период кој е позади нас е тоа дека истата оваа влада најавува постојано, нели, дека ќе смени СДСМ нешто, дека ќе подобри, дека ќе се проветри, но гледаме една ситуација дека СДСМ, иако е владеачка партија, има убедливо најмалку министри, нели, што би имала една владеачка партија. Доколку ги изфрлите министрите на ДУИ, доколку ги изфрлите министрите на другите коалициони партнери на СДСМ, колкава бројка има они негде? Па, верувам некаде околу, можеби 9 министри. Да, 9 во најлошите од 21. Во најлошите ситуации ВМРО имале 16, 15. Па, се очекува владеачката партија, таа која што е носечка, не само да има поголем број на министри, туку да има и посериозни министерства. Значи се очекува најголемата партија да го води Министерството за финансии, затоа што тука лежи концептот на финансиската политика, на буџетот, на капиталните. Од финансии никогаш не се откажува. Тие 2, 3, 4 министерства кои што се клучни се очекува да ги води. И од земјоделие исто. Земјоделие, образование, здравство, тие се министерства кои што имаат сериозна тежина. Гледаме дека од добар дел од овие министерства СДСМ се откажува или не може да издействува. А дали владее воопшто СДСМ со Македонија? Ова е прашањето кое постојано си го поставуваме. Ако видиме кој ги води клучните подрачја, да, СДСМ можеби владее со МВР, но ајде да видиме колку од раководните позиции во МВР се избор на ДУИ. Мислам дека СДСМ номинално владее, а инаку главниот збор го има Али Ахмети и тој ги одредува уцените или
Тоа значи поделбите на тој е сферите. највлијателен во Македонија. Тој е премиер над премиерот, председател над председател. Во моментов сметам дека ДУИ и СДСМ си имаат поделба на сфери на интереси. Вие оваа зона ја контролирате, ние таа зона. Вие тој бизнис, ние овој бизнис и сметам дека за жал таквата поделба на сфера на интереси и ставање на приоритет на лични кариери и бизнис интереси на тесни групи нема да ја донесе никакво добро на македонската економија и стопанство во следниве 9 месеци. Милошевски, мислам дека се обидовме и ги опфативме сите значајни настани во периодот од минатата недела, од минатиот месец, иако динамиката е се поголема, но се уште не ми откривте колку пари сте заработиле од мекиците на вашите 5 деца. Јас се уште не знам со човекот колкав финансиски габарит разговарам. Ќе мора да поразговараме со децата, да ги притиснеме, да признаат и да откриеме. Не, моите 30 години ми ги кријат тие пари и не сум видел никаков фајер ниту од крштевките, ниту од мекиците. Синоќа дури за малку ќе избиеше и кавга дома. Велам, како може некој толку заштеди, а некој да нема? Очигледно сите ние сме многу помалку одговори. Ѓаволот ја однел шегата во Македонија. Корупција. Мислам дека за шегата да биде наградена би требало сега од Фондот за иновации да му дадат награда на Рашковски за иновирање на еден друг начин на стекнување на капитал, а тоа е крштевки, мекици и роден дени на деца со посебна трансакцијска сметка. Синоќа баш се подсетив, нели, терминот перење на пари е измислен затоа што криминалните пари Ал Капоне ги прикажувал дека му се пари кои ги добивал од пералните кои ги имал низ Чикаго и демек луѓето переле алишта во неговите перални, плаќале, затоа и он така станал толку богат. Значи, ако е тоа перење пари, ова што е мекување, не знам, роденденисување на пари, али во секој случај е перење на пари преку крштевки, мекици и родендени. Во секој случај, јас мислам дека ваквите, пак ќе повторам, ваквите изјави и ваквото однесување покажува колку власта нема допир со реалноста. А реалноста е дека во Македонија 1/3 од домаќинствата се загрижени како ќе успеат да ја платат струјата, парното или огревот на дрва во текот на зимскиот период, како ќе успеат да влезат во самопослуга и да обезбедат намирници за цел месец, како ќе успеат на децата на училиште или студентите да им обезбедат сместување, прибор, учебници, кои да се други трошоци, и власта тоа гледам дека не го забележува, одат со една розева пропаганда дека ние блескаме, но за жал ситуацијата е многу катастрофална. Заборавив да ви го поставам клучното прашање. Сега вам мора да помине на власт во град Скопје, вие плаќате паркинг? Се разбира, плаќаме паркинг секогаш кога треба да паркираме во зона која што е обележана како паркинг зона. Сме имали такви, да кажам, ајде, малку нелагодни случаи. Некогаш ми се случи, еднаш бев гостин во Сител телевизија и нормално човек брза, ќе заборави, носи со себе некои подсетници или концепт, ќе заборави да плати или да прати СМС порака кај градскиот стадион со СМС порака за паркинг. И потоа ќе видите на лепница дека треба да се плати толку и толку казна, да пенали. Ќе се плати тоа што треба да се плати, во ред човек ќе запомне следниот пат да не направи таков пропуст, но многу е непријатно кога се гледа дека Павле Трајанов, ние сите се мислевме од каде Павле Трајанов успевал да обезбеди 400 гласа за својата партија или можеби со нивните сопружници стигнувал до 800, но очигледно е дека јавни паркинзи биле неговата програма, но многу е невкусно, според мене, сериозни функционери од СДСМ, од ДУИ, кои што имаат многу солидни примања, да не може илјадарка у месецот за паркинг да платат за паркинг 50 или 100 денари, зависно во која зона паркирале или колку време потрошиле, додека од друга страна на обичните граѓани им се дигаат возилата, се местат лисици или што и да е, па мора некој да плати за заборавени 50 денари. Павле Трајанов ви се закани вас како партија преку Сител дека ако сте продолжиле
да го објавувате овој скандал со тоа што никој не плаќал паркинг од функционерите на власта во Скопје, дека тој ќе организирал нешто против ВМРО ДПМН. Дали може би се плашите од масовни протести на Павле Трајанов, може со сопругата ќе застанат пред ВМРО ДПМН и ќе протестираат против вас? Слободно нека направите ли анализа, нели каква штета може да ви донесе Павле доколку? Слободно нека анализира. Јас мислам дека на овие избори локални се виде кој носи, а кој одбива гласови, кој има, а кој одбива доверба од граѓаните, и со самото учество на Павле Трајанов како дел од коалицијата на СДСМ, мислам дека тоа беше на штета на СДСМ. Павле Трајанов веќе не привлекува гласачи кои што имаат доверба дека тој може да понуди нешто подобро за животот, за стандардот или за функционирањето на државата и на општините, и затоа ние би биле многу задоволни ако Павле Трајанов продолжи во иднина да биде составен дел од коалицијата на СДСМ. Нема да направи трансфер. Тоа нам многу ни одговара. Па вие сега онако се сврти, практично ќе ја срушите власта со тие од плюс 800 гласачи. не ни треба таков трансфер, не ни треба. Сметам дека добро е Павле Трајанов да остане дел од СДСМ, бидејќи си одговара во политиките. Во даден период бил веќе во низок старт да смени страна сега после избори. Мислам дека имало такви моменти, денови, повици, веројатно може би некакви разговори или иницијативи од негова страна, но она што го знам јас е дека ВМРО ДПМН во моментот смета дека има подобри сопствени кадровски ресурси, а и подобри коалициони партнери кои што можат да понудат нешто поразлично од она што е Павле Трајанов како човек и како партија. Добро, значи еве ги затворија вратите за Павле Трајанов во ВМРО ДПМН, и уште некој да ги затвори вратите за Дом, и официјално може да кажеме дека ерата на политички сончогледи е завршена во Македонија. Не верувам дека ќе заврши, секогаш ќе никнат нови, да. Нашите сончогледи како се во Македонија се како пиреи. Тоа мислам дека времето си носи такви, и затоа мислам дека и ова влада се одржува токму на овие помали партии со по 1, 2 или 3 пратеници. Најмногу им одговара слабо мнозинство, бидејќи во едно такво слабо мнозинство од 62 или 64 пратеници, вашите 1, 2 или 3 пратеници вредат многу повеќе отколку во влада која што би имала посериозна бројка на пратеници и постабилно мнозинство. Но нека продолжат на овој начин. Ако не ја примија пораката на локалните избори, веројатно ќе бидат свесни и ќе ја примат пораката на следните парламентарни избори, кои што јас сметам дека ќе бидат предвремени. Милошовски, ви благодарам. Благодарам многу. Почитувани слушатели, доколку од политичките сончогледи се правеше масло сончогледово, тоа ќе беше многу поевтино во нашите продавници, а неговата цена значително расте, како и цената на се друго. Денес е 26 јануари 2022 година, јас сум Љупчо Златев, главен одговорен уредник на Радио Лидер и уредник на оваа емисија. Техничката реализација на Горан Лазаровски и Димитар Митровски.